Екипата на CNN денеска истражуваше за културното наследство на Македонија. Започна од Скопското кале. Заедно со нив беше и екипата на Сител телевизија, која го следеше снимањето на историјата. Низ историјата на овој археолошки локалитет ги водеше професорот Драги Митревски. Во земјава ќе престојуваат една недела. Она што мора да се потенцира е добрата организираност на петчлениот тим, кој се состои од продуцент, пиар, новинар, снимател и техничар. Комуникативни, харизматични и професионални, таква е екипата на CNN, која утре се спрема за снимање од хеликоптер. Well, CNN is doing a week-long special on Macedonia, and this month we're focusing on Macedonia, broadcasting our program live from Skopje each night at 9:30, and yeah, just looking into the history, the culture, science, arts, the whole range, really sort of delving into what Macedonia is all about. Впечаток на CNN екипата им остави црвеното цвеќе, кое ние народски го нарекуваме булка, но по се изгледа повеќе им се допаднало македонското вино. А за инвестициите во Македонија допрва ќе истражуваат. We've done stories about wine tourism, which I know is a growing industry for Macedonia, and I sampled some of the Macedonian wine the other night. It's absolutely beautiful. We're doing stories on foreign investment, the money that's being poured into Macedonia, which is really exciting. Пред неколку недели во Македонија престојуваше уште една екипа на CNN, познатиот новинар Мик Робертсон и снимателот Симон Пауел.